Летниот период може би еден од најтешките периоди за одгледување на растенија и на цвекиња. Буквално голем бројот домакинките и од жените мачат со справувањето на сонцето во летните жешки денови и обстојувањето на нивните растенија и на цвекиња, особено оние на кои што имаат само еден балкон, односно балконот има на јужната страна, каде што во текот на целиот ден има сонце. Ова утро дознаваме повеќе совети за одгледувањето на растенија, за одгледувањето на цвекиња, за кои грешки најчесто ги правиме, за тоа што ни се уништуваат цвекињата или буквално зашто ни умираат цвекињата. Ова утро сите детали поврзани со правилното одгледување на растенија ги дознаваме од Силвана Стефановски. Најпрво ќе ти посакам, Силвана, добро и убаво утро и ви благодарам и ве што не примивте во вашиот стакленик препол со растенија за да можеме да ги дознаеме сите важни совети кога станува збор за одгледувањето на растенија и на цвеќе. Ти благодарам многу за поканата и навистина ми е драго што ќе зборувам нова тема која што и како знае да биде осетлива, особено бидејќи често се соочувам со проблеми кои што ги имаат следбениците на мојот профил и прашања поврзани токму со ова што ти го напомена, односно јужните страни на нашите домови и премногу големата изложеност на сончева светлина, која што знае да влие негативно не во однос на растот на растенијата, туку во однос на изгораниците, кои што нели и кај луѓето се јавуваат, па нормално и кај растенијата. Така што, конкретно, како што кажа, ние во моментов се наоѓаме во ова градба специјално направена за моите растенија. Ова е градба направена од Лексан, така што е Лексаник, иако нели стакленик е некое народно унифицирано познато име. Во оваа градба можеш да видиш и можат нели сите кои што го следат прилогов да видат дека има само сукулентни растенија, односно растенија кои што се така модифицирани градбено да можат да издржат високи температури и силна изложеност на сончева светлина, но и покрај тоа во мојот стакленик имаме заштитна мрежа која што навистина помага во овој период каде што имаме директно изложено на сончеви зраци, затоа што овој е југоисточен дел и многу голем дел од денот целосно се загрева и знае да направи проблем и растенијата да се здобијат со изгореници. Па за да се избегне самиот тој момент, се користат заштитни мрежи. Конкретно во летниот период не е проблем само со сончевата светлина, туку и многу други сегменти, односно моментот на пресадување, кој што се гледа да се избегнува поради високите температури и поради тоа што дел од растенијата се во дорманција, односно процес на мирување, каде што користат многу мал дел од собствената енергија за чисто да извегетираат, односно да го поминат овој топол период каде што нивните метаболитички процеси се на минимално ниво и каде што гледаат значи само да го надминат периодот и понатаму нели да се насочат на својот развој, односно вегетативно напредување, раст на нови листови, раст на нови изданоци и така натаму. Така што им препорачувам на сите оние кои што немаат потреба да пресадуваат, имаат желба да пресадуваат, сепак да почекаат до одредено намалување на дневните и ноќните температури, се со цел да полесно растенијата се адаптираат на оној стрес кој што самото пресадување го носи, односно промената на земја, допирање на кореновиот систем, можеби нели оштетување при пресадувањето и така натаму. Исто веќе зборувавме пред да го започнеме прилогот дека пресадувањето во поголема саксија, многу поголема саксија треба да биде значително, значи внимателно направено, да се гледа да не се претера со големината на саксија со цел нели побрзо да расте растението и ќе напоменам само наводнувањето, многу е важно да не се наводнуваат растенијата во текот на денот, кога температурите се многу високи и кога може да речеме да дојде до вриење на кореновиот систем со тоа што е премногу загрејана земјата, кога ќе ставиме вода, таа вода многу се загрева, значи и не поминува ни скоро, мислам, ни кореновиот систем и ни растенијата онака како што треба, значи како свежа вода, туку како автоматски го попарува растенијата, така што секогаш треба да почекаме да се олади земјата, идеално наводнување наутро во раните утрински часови, односно 5, 6, 7 часот пред сонцето, значи максимално да достигне она своја висина и
интензитет на сончеви зраци или ноќеска после 11 часот кога ќе има време земјата да се олади, особено на јужните балкони каде што некаде веќе до 4 часот, 5 часот се уште имаме интензивно сончево влијание. Така што тоа се некои многу важни сегменти кои што во одгледувањето во летен период на растенија треба да се запазат и секако доколку веќе луѓето имаат само јужни балкони, треба да купуваат растенија прилагодени за тој простор, односно тоа се некои цветни растенија како што се сурфини, петуни, има многу голем избор во моментов, калибрахоја, односно 1001 цвет, кои што издржуваат, пустинска роза, не знам, има голем број на седуми, чуваркуки, кои што може да издржат од сукулентните растенија, кактуси, но повторно ќе напоменам и овде, не може директно да се изнесат растенијата сега од внатре во сред јули да ги изнесеме надвор, тоа значи голем шок, затоа што до денес растенијето не примало толку сончева енергија и сончев интензитет на зрација, од денес нагло го изнесуваме на сонце, така што мора да има еден процес на адаптација, кој што не се прави сега, се прави во месец март, а за тоа повеќе зборувам и на моите обуки, кои што ги правам преку мојот профил Ботанико МК на Инстаграм и Sylph's Plants на Facebook, со тоа што во моментов имам тековно пријавување за септемвриската обука, каде што може детално да се научи се околу процесот на адаптација, наводнување, пресадување, начин на адаптација сезонска, затоа што имаме разлики помеѓу сезонска адаптација, односно есен кога ги внесуваме внатре и пролет кога ги изнесуваме надвор растенијата, така што сите оние кои што се заинтересирани со купување на бележникот со совети за растенија и краткиот прилачник кој што во моментов го немам со мене, каде што има повеќе описно, како мала книгичка е брошура, со купување се добиваат обуката гратис и може да осознаат повеќе информации доколку сакаат веќе попрофесионално да се занимаваат со ова или па да имаат повеќе растенија во домот. Да, споменавме, нели, летото се уште ни е во тек, уште месец и половина сигурно ќе биде, нели, топло и сонцето секако го имаме во изобилие, но како да ги заштитиме еве растенијата и цвекињата кои што се на јужната страна, односно секојдневно се изложени на сонце? Единствен начин, за жал, во ваква ситуација, доколку сакаме веќе да имаме поголема колекција, односно различни видови на растенија, кои што би ги ставиле, имаме само еден балкон, е или преградување на истиот, многу луѓе знаат да го застаклат за да можат и во текот на зимскиот период да одгледуваат во него растенија, или по привремено користење на заштитна мрежа, која што може да се купи на секој пазар, во секоја поголема снабдена продавница за оние различни материјали, така што тоа е зелена мрежа со некаде 70% на заштита, 80% и добро е да се користи за изолирање на тој простор, чисто за растенијата да имаат и она мимикрирана зелена боја, како да се во шума, како да се во шарена сенка, а и со тоа нели на некој начин се намалува и топлината која што директно ќе ги удира нив, а и со тоа се намалува сончевото влијание, кое што и како знае да биде фатално за растенија кои што се со по-тенки листови, кои што се со понежна листна маса, кои што се тропски растенија, ароидни растенија, особено во нашите домови, ние често знаеме да одгледуваме различни типови на филодендрони, монстера, фикуси, спатифилиуми и така натаму, значи голем број на растенија кои што често се среќаваат во домовите. Па така, за ваков тип на растенија секако задолжително е да има некаква заштита, особено на јужна страна, може би и дупла заштита, особено ако се изнесуваат сега надвор, зашто, како што кажав, моменталната адаптација е многу потешка отколку да се направи на почетокот на сезоната. И температурно, а и од аспект на интензитет на сонце. Споменавте за наводнувањето, дека никако не смее да биде, нели, додека сонцето е присутно и додека е врела земјата, дека најбове, нели, да се наводнуваат во утринските часови или доцна во ноќте, но што се однесува до пресадувањето. Кога е потребно и како видливо, нели, да приметиме дека треба да се пресади растенијето? Кои се тие еве некои мали трикови како да дознаеме дека му е потребно пресадување на цвеќето? Така, значи, во однос на пресадувањето има неколку моменти кои што треба да се запазат за да се знае дали е време за пресадување или не. Не секогаш
големината на растението е онака видлив знак дека треба или единствен знак дека треба се пресади некое растение. Јас кажувам дека иако препораките секаде каде да прочитате на интернет, тоа се генерални препораки за цел свет, не можеме унифицирано да ги прифаќаме, затоа што во моментов температура во Скопје и во Берово е драстично различно, истото е и во зима, истото е и во пролет и во есен. Значи кај нас кога е да речеме на пролет во април месец, кога е одлично време за пресадување, во Берово да речеме можеби има се уште ниски температури, повторно ќе биде стрес за растението. Така што оние генерални препораки секогаш се една насока, но не треба да се взимаат 100% и да се постапува по нив, туку секогаш треба да гледаме како ние нашите растенија според нашите услови да ги прилагодиме да имаат најмалку стрес. А во однос на пресадувањето, сигнали кои што растенијата ги даваат, можам да кажам дека освен зголемувањето нели на лисната површина и на самото растение да ја надмине саксијата, па истата да се превртува од тежина или да распука од големината на корените, што знае да се случи, излегуваат или од отворите на саксијата, па тоа се гледа, знаеш дека е премногу веќе тесно внатре, или има премногу изданоци, тоа се увија како здрави моменти кога растението е здраво, кога може да почека за пресадување. Чи кога не се брзаме да го пресадиме денес или утре. Но постојат и моменти кога растението дава сигнал дека нешто се случува со него, односно дали тоа е болест, дали е скапување, дали е некаков тип на инфекција со вошка, со бактерија, со фунгална болест. Во тие моменти не чекаме да дојде пролет, не чекаме да дојде есен. Веднаш постапуваме. Како? Прво го гледаме коренот. Значи најважно е кога растението ќе покаже некаков сигнал, односно тоа вчера било зелено, денес веќе кафеаво, има нешто на него, па јажинки, има некои бели бубачки што се движат и така натаму, тогаш го вадиме растението од земјата, убаво, детално го чистиме прво коренот со рака, најнежно што можеме и потоа го миеме. Зошто го правиме ова? Затоа што најчесто скапувањата и трулежите поради вишок на вода, поради фунгални болести, започнуваат од кореновиот систем. Сите тие промени што се случуваат на коренот, нормално е да се манифестираат на она надземна површина, односно на листовите или на, независно ако нема многу листови растението, на стеблото. Видливо е тоа. Така што секогаш се проверува коренот, доколку коренот е добар, гледаме дали има инсекти, па го третираме со соодветен пестицид, фунгоцид, инсектицид, независно, зависи од тоа нели што му е маката на растението и потоа постапуваме дали отсекуваме делот листната маса, дали го цекуваме дел од стеблото, затоа што некогаш има фунгални заболувања кои што започнуваат од горниот дел. Значи имаме многу ботритис, фусариум, многу болести кои што за жал се присутни на овошните култури, а ние имаме изобилство на овошни култури во нашите предали, па така се преминува, да се пренесуваат и на растенијата во домовите. Така што секогаш проверка на корен доколку нешто не ни штима и потоа се поминува на пресадување. Секогаш се гледа да биде земјата со сличен состав, предходно да биде адаптирана на она температура, значи оставаме, ако е премногу влажна, нели, ладна од кај што сме ја купиле, ја оставаме во просторијата, значи во саксијата, да се прилагоди на амбиенталната температура каде што до сега било растението, да нема толку стрес и не наводнуваме веднаш за растението да има време да ја прифати новата средина, бидејќи сето тоа му е стрес. Или презакоренуваме доколку скапува коренот, па гледаме дека до пола е скапано, нагоре е здраво, сечеме со стерилно сечило, ставаме во вода, го ротиме од почеток и тоа се некои на кратко процеси кои што треба и чекори кои што треба се превземат во оваква ситуација. Да, и за крај би те прашала, верувам дека многу мина и ги интересира од гледачите, кои се еве наједноставните и најлесните растенија за одгледување во летниот период? Вака, најлесни растенија по мене не можеме да дефинираме како ова е лесно, ова е тешко, затоа што доколку ние се потрудиме да ги разбереме потребите на растенијата, секоја растенија различни услови бара, односно различно се негува, а секој од нас има различни афинитети. Пример, јас сум човек што ќе ги заборави за вода, а ти можеш да бидеш човек кој што ќе ги удави во вода растенијата, така што мора да постои една граница каде што окей, од денес не ставам толку многу вода или окей, еве потсетник, утре треба да ставам вода. Знаеш, како тоа се некои моменти кои што се индивидуално сме засегнати, но доколку зборуваме за некои растенија кои што бараат
минимална нега. Во глобала тоа и секаде може да видиме дека се спатифилиумот, дека е замијата, дека се сансевериите, сансевериите се доста отпорни растенија, толерираат и послава светлина, значи може и внатре се чуваат на места каде што немаме тука прозорец до нив, па сега им треба многу сонце. Кактусите се генерално лесни, со тоа што треба се внимава на начинот на подготовка на земјата, добра циркулација во просторијата, издржуваат голема сончева изложеност, но мора се адаптираат на време, зашто кај нив може да дојде изгореници на нивниот надворешен слој, иако имаат боцки. Така што и можеме да кажеме дека за сите оние кои што сакаат да се обидат со сукуленти, да пробаат со кактуси, зашто сите кактуси се сукуленти, ама не сите сукуленти се кактуси, затоа некој друг пат. Како и да е, од собните растенија, овие растенија кои што ги напоменав, не ни мора да се вадат надвор, особено не на јужната раса. Така што мислам дека и сите гледачи ќе се сложат дека повторно, ако сакаме нешто да чуваме што е живо, ќе мораме барем мал влог да дадеме од наша страна да ги задоволиме основните потреби во однос на наводнување и подготовка на земја, одбирање на саксија и така натам. Да, Силвана, се надевам дека и тоа како им помогнавме на гледачите, оние кои што имаат можеби малку двоумење околу растенијата, нивното одгледување, секако преседувањето, нели и тоа како од клучна улога, нели за негово понатамошно живење и преживување, нели на растенијето, така што верувам дека бивме од корист и дека научивме сите нешто плюс од оно што не го знаевме во однос на растенијата. Така, ти благодарам. Се надевам дека гледачите овој прилог ги задржа со полно внимание пред ТВ екраните и дека ќе го заследат профилот за повеќе совети доколку им се потребни, доколку не, секако ги чекам да ми пишат како им се допаднал или да споделиме некое взаемно искуство кое што може би ќе им помогне и на сите останати кои што ме следат, а верувам дека ќе биде од значење и за самите нив да имаат со кого да споделат, некој кој што разбира, па чисто конструктивни критики да упатат и кон моето хоби и да се консултираат за нешто што го прават во својот дом.